13-годишните деца Петар Тодоровски, Ведран Лауренчиќ и Мила Кочевска, кои пред два дена спасија патник во градски автобус, кому му се слошило и колабирал за време на возењето, добија признанија од Општина Центар за нивната храброст и пожртвуваност. Градоначалникот Саша Богдановиќ рече дека тие треба да бидат пример за сите деца, а и за нас возрасните. Ведран Лауренчиќ, едно од хуманите деца, рече дека секој треба да знае како да пружа прва помош, затоа што не се знае кога ќе ви притреба за да помогнете некому, а можеби и да спасите човечки живот. Најважно е да не се паничи, да се остане присебен, но и да се знае што е најважно да се направи при вакви случаи. Интересна коинциденција е тоа што трите деца се враќале од натпревар по прва помош кога се случи настанот во автобусот со број 57. Тие забележале дека на еден од патниците не му е добро, при што му кажале на возачот да запре и со помош на дел од возрасните го извадиле надвор од автобусот. Применувајќи го своето знаење, го спречиле да го голтне јазикот и му ја преврзале главата од каде крварел, пошто пристигнало амбулантно возило кое го однело повредениот човек на скопските клиники.